Поштени гледачи, добар ден. Добре дојдовте во најновото издание на земјоделската емисија Бразди. Издание посветено на актуелните теми, а деновиве најактуелно е состојбата со свињарството, односно со појавата на африканската свинска чума. Она што го гледаме од терен засега загрижувачки. Некако многу е спора реакцијата и сите се разочарани од бавното реагирање на депопулацијата на свиње од вториот круг, од оној радиус од 10 километри. Сето тоа требаше да се одвива многу бргу, што за почеток на појава на една ваква опасна болест во Македонија покажува дека се уште не сме на нивото на задачата, не сме подготвени како што треба и сериозно не сме ја сватиле работата со битката да се спречи, да се расшири оваа болест низ Македонија. Подсетуваат уште еднашка свињарските фарми дека се работи за сериозен бизнис кој што ќе претрпи сериозни штети. Ако проценките се дека со некој милион евра би направиле една вистински мерки кои што ќе дадат ефекти, од друга страна имаме потенцијална загуба од 180 милиони евра до 200 годишно, што покажува колкава е разликата и колкава е важноста сега да се интервенира бргу, да се спаси цел еден сектор кој што многу значи за Македонија. Тоа значи дека ќе имаме домашно, ќе си го задржиме домашното производство на свинско месо, наместо да јадеме увозно било какво месо, ќе си имаме домашно производство ако се спроведат мерките. Мерките тие сточарите ги знаат веќе неколку години. Се сведува на итна депопулација на дивите свиња кои што се преносители, да се спречи ширењето преку дивата свиња да се расшири кај сите диви свиња низ Македонија. Со тоа значи дека треба се престане веднаш со прихраната на дивите свиња. Тоа значи засилен интензивиран лов во ловиштата каде што не е забранет ловот, бидејќи во оние реони околу Делчевско каде што ја има појавата, па напротив таму е забранет ловот за да не се придвижат дивите свиња, да не се предизвика ширење на болеста. И тоа значи депопулација на сите оние свиња каде што во домашните услови кои што чуваат по една до две свиња кои што не ги исполнуваат оние биосигурносни мерки кои што се важни, а од друга страна државата да ги обештети брговија сточари. Во денешната емисија ќе позборуваме и за оризопроизводството. Се јавуваме од кучанскиот регион каде што состојбата со оризопроизводството веќе станува загрижувачка. Тие бараат средба и со надлежните за да објаснат дека над 70% од оризовата арпа седи непродадена, многу мал дел од оризарите фатија дел од онаа ковид мерка која што беше предвидена од 3 денари, што значи дека голем дел се во незнаење како ќе почнат новата реколта. Ако не добијат некаква сериозна подршка со ваквите цени на ѓубривата, велат дека голем дел од оризопроизводството ќе ја откаже водата на своите ниви и годинава ќе имаме драстичен пат на оризопроизводството ако не се преземат сериозни мерки. Ќе позборуваме и за убави работи, ќе позборуваме за механизацијата, односно за едукацијата во механизацијата, ќе позборуваме за тоа колку е важно да знаеме да бидеме во тек со механизацијата која што ни е основна алатка во земјоделството и сето тоа во денешната емисија и уште многу богати интересни содржини. Бидете со нас, почнуваме по првата рубрика, тоа се Агровестите. До 11 февруари се продолжува повикот за инвестиции во системи за наводнување, бунари и зафати на површинска вода. Новиот рок е набарање на заинтересираните апликанти. Платежната агенција им излезе во пресред со нов рок од дополнителни 15 дена со цел да можат да ги приберат сите потребни дополнителни документи кои се бараат на овој јавен повик. Максималната сума која може да ја земе поединечно секое земјоделско стопанство за системи за наводнување е до 30.000 евра, додека финансиската подршка за инвестиции во бунари или зафати за површински води е до 6.000 евра по корисник. Тутунот деновиве достигна дневна просечна цена од 219,5 динари за килограм. Новаа цена воопшто не отсликува реалноста за текот на откупот, бидејќи секогаш при крај на откупот монополите влегуваат во својвидна трка по преостанатиот тутун, особено што се виде дека годинава нема да ги има посакуваните количини, а од друга страна и тутунарите по сите тактизирања при крај го даваат поубавиот тутун за продажба. И покрај сите овие тактики од двете страни, сепак годинава е големо разочарување за тутунарите, кои знаат дека заради намалените количини имаат екстра квалитет, кој не е соодветно платен, односно не е на ниво од околу 220 денари вкупниот просек. До сега откупени се 15.600 тони тутун и вкупната просечна цена изнесува 195 денари за килограм тутун, што е за 25 денари по килограм помалку од ветените и очекуваните, со што и годинава на тутунарите им се исплатат од 8 до 10 милиони евра помалку од реалното. Регионалното здружение Тиквешки Лозаро-Овоштари бара оштета за над 1300 земјоделци поради летната суша.
Председателот на Сдруженијето Дане Јошев информираше дека по повикот од Обштината Кавадарци и Неготино за пријавување на последици од суша се пријавиле 1325 земјоделци. Се работи за лозари и овоштари кои претрпеа штети од суша, бидејќи во летниот период имаше денови кога имаше проблеми со недостаток од доволно вода за полевање, кај дел од оние насади кои се под систем за наводнување. Затоа тие очекуваат обештетување од државата за претрпените штети и изгубените приходи од земјоделскиот имот. Лозарите и овоштарите се надеваат дека ќе ги добијат парите најбрзо што е можно, бидејќи новата производствена сезона е започната со резидбата, па имаат потреба од финансиски средства за организирање на производството. Птичиот грип продолжува да се шири во Европа. Со 959 заразени фарми и покрај масовното усмртување на живина во обид да се запре епидемијата. До 23 јануари биле регистрирани 849 заразени живинарски фарми во 32 европски земји. Италија е земја со најголем број на заразени фарми, 307, а од октомври во таа земја се усмртени 18 милиони живина. Во Франција, каде што беше откриен првиот случај на инфекција во ноември, сега има 280 заразени фарми и досега имаат усмртено 2,5 милиони живина. Трета земја по број на заразена живина е Унгарија, каде што има 112 заразени фарми, има 78 заразени фарми во Полска, 56 во Велика Британија, 53 во Германија, 14 во Чешка и 12 во Холандија. Кочанските оризопроизводители на сериозни маки. Со покачувањето на јубривата, со покачувањето на нафтата и со недобиените субвенции велат дека годинава може да остане многу малку од земјоделците да имаат интерес да сеат ориз. Затоа бараат со време да се разговара, да се донесат мерки за да им се помогне, за да можат да остане производството на ориз годинава. Состојбата во оризопроизводството е катастрофална. Еве ќе кажам, со ковид мерката. Опатени се само 15%. Другото ништо не е зборено. Значи, кои се преразвели арпа? Ние буквално оризо и да ја преработи, ние го даваме на откупувачите. И тие не се опатени. Значи, кои го предале оризот? И од 2020. Значи, после 15 јануар. Значи, тие ги паќат. Пред 15 јануар, значи, не ги паќа таа мерка. Што значи, направено е каркамбар, значи не се знае како се исплатува и што се исплатува. И по оризот ние у октомври го собираме и декември, значи и ноември фактички. И ние со тоа 100 оризот не предаден и луѓето не се земали и сега викат дека ние сме опатени со ковид мерката, не сме опатени. Значи 15% имат земано, 85% нема, со ковид мерката не се опатени. Втора работа, ние кога заговораме со премиерот, со Заев и со Арија Ходжа, беше договорено да до први, значи до 31 декември да и редовни субвенции бидат исплатени. За жалост ето тоа нема ништо. Ние ќе бидеме принудени како оризопроизводители да оризопроизводството го прекинеме и 2022 површините ќе останат несејани. Со 3200 денара ние ѓубре, ние не може да обстоеме. И за тоа поубавал и со водостопанството еден допис ќе спратиме вода во оризовите површини да не бидат пуштени. Колку е сега откупни цени, колку има непродаден ориз? Еве ќе ви кажам, значи цената е во мерување, значи со операција така. 17 динара, со 17 динара не во обзир не доаѓа се сега. Сега најновото, значи нашите калкулации се во колку арпата не биде 40 динара, бели 80 динара нема што да се еме ориз. До таму е дојдено. А колку има, колку има непредаден ориз по амбарите? 17% стоја, значи непредаден. И фактички тие луѓе не се опатени со оваа мерка. Главната тема за денешната емисија и оваа недела ја посветуваме на африканската свинска чума. Состојбата нималку не е за подценување, нималку не е наивна. Веќе ја имаме африканската свинска чума како вирус, ја имаме на нашата територија и сега клучно е што поитно, што побргу да се преземат сериозни мерки да се спречи на тамошното ширење.
Сите сега очи се вперени во ветеринарните служби, во Агенцијата за храна и ветеринарство, во сите мерки кои што ги носи Министерството за земјоделство, во ловџиите, за да се спречи ширењето на тамошно, бидејќи на коцка се става еден бизнис, еден сектор кој што многу значи за земјоделството. Преку него ќе осетат, ќе почувствуваат последици и производителите на добиточна храна. Ако пропадне овој сектор, ќе го почувствуваме и ние како потрошувачи, преку тоа што ќе нема да јадеме домашно месо, свинско свежо месо, него ќе јадеме некакви замрзнати увозни резерви. Еден период имаме кој што е во свињарството, беше период на златните месеци кога имавте постојан раст и многу убави бројки, но ве погоди вас оваа економска криза. Како се одразува за овој цел еден сектор, сите овие месеци, неколку што се зад нас, и со енергетска криза и со економска криза? Можам да кажам дека ова, па и минатата година, представува една од најлошите години во свињарството до сега, бидејќи сите репроматериали кои што флегуваат како суровина во сточна храна, кој што е главниот трошок во производството на свините, исто енергенсите, струјата, многу влијат на покачување на производната цена и можам да кажам дека оваа година повеќе од 40%, може би до 50% се зголемени производните трошоци во свињарството. Тоа представува огромен скок на производната цена, а продажната цена воопшто не е мрдната, дури има и тенденција да се намали. Се чувствува ли ова ковидот, намалено излегување на луѓе по кафеани, па и дури намалени собиранки на луѓе, на прометот на месо? Така, секако дека се чувствува, уште од појавата на ковидот, некаде 15-20% се осеќа намалување на продажбата на месото, бидејќи самиот страв кој што го имаат луѓето од ковидот, ја нема таа слобода за одење по ресторани, за правење на дружење, нели, и затоа е намалена потрошувачката генерално на месото и луѓето, кога се работи за здравје, не мислат дали, не е важно дали ќе јадат, нели, свежо месо секој ден или може да се јаде било што, и затоа се одразува и текако продажбата. Меѓутоа и покрај тоа што е намалена продажбата, имаме економски проблеми сериозни. Еве кај нас ние произведуваме собствени житарици, сточна храна, имаме компоненти во сточната храна кои што е директно од увоз, имаме врвна генетика, врвни производни резултати, оваа година претрпуваме сериозни загуби. Сметам дека кај помалите фарми, каде што се втора рака на некои суровини и компоненти, каде што нема таков менеджмент, такви производни резултати, сметам дека загубите се огромни. И текако ќе се одрази тоа на идното производство на свиња во Македонија. Ова е, значи, глобален проблем. Се настана пореметување на пазарите, поради појавата на африканска свинска чума во Кина. Околу 50% се намали производството таму и при тоа се зголемија производствата во Европа, во Бразил, кај што ја снабдува Кина со месо. И сега некако се избалансира целиот пазар во Кина и се јават некои вишоци во период точно кога е најлоша цената на свинското месо. Некој се преклопи, работите, е стварно многу лоша состојба свињарството во овој момент. Јас спомнавте африканската свинска чума. Ако до пред некој месец дена апелиравме и укажувавме веќе 3 години откако имаше опасност, откако се појави во Бугарија, дека многу се важни превентивните мерки, дали сте загрижени, разочарани од она веќе што го гледаме во Делчево? Секако дека сме загрижени. Ние поодамна живееме со овој проблем и стрес, да кажам, уште пред времето на појавата на короната. Ние сме постојано на штрек, постојано под стрес, бидејќи опасноста демне на секаде околу нас. Уште од појавата на африканската свинска чума во соседните држави како Бугарија и Србија пред околу 3 години, уште тогаш интензивно почнаме да преземаме мерки за зголемување на биосигурноста на нашите фарми и до ден денеска сметам дека тоа е доведено на максимално ниво. Дури би го поистовител, кога влегувате во операциона сала и кога влегувате во фарма... Како ковид центар сте. Да, баш како ковид центар. Тоа што не загрижува во моментов е дека ние тоа што можеме да го
обезбедиме од нас го далавме до максимум, имаме многу зголемени трошоци. Еве конкретно во нашата компанија имаме скоро 10 нови вработувања само за зголемување на биосигурноста на фармата и покрај тоа се троши многу средства за дезинфекција, се одржува хигиена. И на сите тие трошоци, дали се зависи од вас? Во случајов може да се случи се да направите беспрекорно, а да не зависи од вас? Случајов ние се можеме да направиме, меѓутоа ако околината секаде околу нас има пожар, ние кога тогаш останува прашање на време, не прашање дали ќе биде или не. Во 2019-та кога се појави свиската чума во Бугарија, се покрена доста иницијативи и активности од страна на Министерството за земјоделство, шумарство и водостопанство, од страната на Агенцијата за храна и ветерина. Се донесе одличен сет на мерки за превенција од ширење на африканската чума. Нажалост, до ден денеска јас сметам дека ништо од тоа не остана на хартија. Они се убави. Да. Пред оваа наша средба баш ги разгледував тие пресови, интервјуа на одговорните и од тоа до денеска, нажалост, воопшто не е спроведено. Тогаш, па и сега, клучна е битката со дивата свиња. Значи, таа е таа кај што е резерварот, што го шири. Сега, ако оставиме да ни се расшири кај дивата популација, ништо не сме направили. Секако, па, исто и како со ковидот, имаме можност да учиме од другите земји каде што ја поминале оваа зараза и веќе е уште акутна оваа зараза на африканска свинска чума и можеме да учиме од негативни, од позитивни примери како да се справиме со тоа. Значи, многу лош пример за размножување на африканската свинска чума е Романија, па и Бугарија, каде што има повеќе од 5000 случаи на африканска свинска чума и во диви животни, и во питоми животни, без некакви мерки, без ништо и таму е настанат општ хаос. Свинјарството е скоро пред колапс. А исто така имаме и позитивни примери како Хрватска. Хрватска, како Чешка, каде што Хрватска добро превенира да не се појави болеста, а во Чешка се појави болеста пред 3 години со големи активности на ловџиите, на институциите, на армијата, се направија 3 појаси, црвен, портокалов и зелен појас, направија некој трошок од 10 милиони евра и Чешка денеска е слободна земја од африканска свинска чума. За споредба од тоа, од појавата на Бугарија за една година претрпеа трошоци од околу 500 милиони евра. И тие превентивни мерки кои што се случија во Чешка, слични на тие, беа доведени сет на мерки и кај нас во Македонија, каде што проценката, ако се појави болеста масовно, загубите ќе бидат околу 180 од 200 милиони евра, кои што би биле краткорочни. Значи, свинјарството не е тоа би биле годишни? Годишни трошоци? Да, тоа ќе продолжи со последователни, сериозни трошоци, бидејќи свинјарството не е гранка која што денеска работим, утре не работим, подрумен пак ќе работим. Значи, тоа е нешто кое што трае со години да се произведе, да се оформи стадо, да се произведе храна и тоа е нешто што е многу тешко за работа. И доколку тоа го уништиме, после ќе бидеме увозно зависни од свинско месо кое што ќе биде со ваков или таков квалитет. Не сакам да не влегувам во тоа. И пред околу 3 години, мерките кои што беа предвидени проценуваа дека нивната вредност ќе биде околу милион евра, а сумата која што може да заштитиме е околу 200 милион евра, меѓутоа пак ќе кажам, тоа не е само цифра како сума да земе, него последователно ќе има многу последици и на производителите на житарици, и на производителите на свинско месо, многу семејства и луѓе ќе останат без работа и тоа ќе биде подолгорочни и повеќе годишни негативни последици економски. Ако една фарма, без разлика што ги спроведувала сите превентивни мерки, биосигурносни мерки, и се појави во соседното село, кое што е неодалечено повеќе од 3 километри, значи тоа дека фармата ќе ги изгуби свињите. Ако еднаш ги изгуби свињите, постои ли опасност да пропадне бизнисот, да не може да се повратат во бизнис понатаму? Сите се на работна рентабилност и сега ако цел турнус изгуба цела година, може да пропаднат фирми цели да се преполуват. Секако, таа е една од мерките кои што беа донесени во 2019 година, е, конкретно на нашата фарма, во близина има село кое што е далечено некаде 2 до 3 километри, и доколку во некое домакинство се појави макар и на една свиња, ја загрузува целата наша фарма. Значи, целиот ни труд, ние кој што сме го вложили в организација, ќе падне во вода поради неодговорността на институциите, бидејќи треба според мене да се почне барем да се обезбедат големите, средните, па и малите
по хиерархија да се обезбедат за да се направи депопулација на одгледувачите во домакинствата и на тие мали фарми кои што не ги исполнуваат биосигурностите мерки. Значи, може да кажеме дека една свиња може да уништи илјадници свиња и тоа мора подитно да се спроведат мерки. Јас би сакал да спомнам неколку тие мерки кои што се донесува во 2019-та. Значи, прво беше депопулација на тие мали фарми или на микрофарми, домакинства кои што чуваат. Да, во дворот има една свиња. Колку се сеја? Во дворот има една свиња која што е пуштена слободно на шета, ќе дојде во контакт кога што била заболена дива свиња, ќе се зарази и после тоа букнува жариште тука кое што загрозува се наоколу. Тоа период обрач е во радиус од 3 км, меѓутоа има уште еден обрач од 10 км кој што повторно ја загрозува некоја фарма која што работи со тоа и може да предизвика сериозни проблеми. Втора работа е лов на дивите свиња. Значи, беше договорено да се стимулира ловот на диви свиња уште пред 3 години, да се продолжи период на ловење. Дури беше донесена одлука да се субвенционира по дива свиња одредена сума. Ние како Сдружение на одгледувачи на свиња доброволно донировме фрижидери на сите ловни друштва, мислам около 70 замрзивачи, за да имаат можност да го складираат тоа месо. Дури и се одрековме од 50 денари од субвенцијата по заклантовеник, тие средства се пренаменат во поддршка на заштита од и превенирање на појава на африканска свинска чума. Сметам дека тоа ништо не е спроведено до денеска. Исто така требаше да се направи забрана за прихрана на дивите свиња, бидејќи ги има премногу. И исто така, кога беше мерката донесена... Многу контрадикторно е тоа, ако сакаме да спречиме ширење, со прихраната ги собираме на едно место. Точно. А исто така, кога беше мерката донесена пред 3 години, беше донесена одлука да се одстрелат 50% од популацијата на диви свиња на реоните. Еве конкретно, кај нашата фарма се наоѓа во општина Свети Николе, на хартија се водат дека има 7 свиња во цела општина. Јас сум гледал групи по 50 свиња во пченките влезени, значи тие бројки не се реални. А беше донесена одлука и за финансиска поддршка да се обештадат домакинствата да не претрпат штета од 3 денари по товеник. И бројката која што беше процената беше околу 18.000 свиња кои што требаше да се заколат, да бидат субвенционирани од државата и при тоа да се намали можноста на жариште. Значи, условно, да замислиме дека тоа е еден пожар и колку помалку имаме стебла или растенија на некој терен, толку побавно или ќе се стопира тој пожар да се шири. Во ситуација, вектори на пренесување на болеста се дивите свиња, вектори на пренесување се домакинствата кои што немаат биосигурностни мерки. И исто така, забраната за продажба на свиња на сточни пазари и актуелно у денешница продажба преку интернет, ние секојдневно ги пратиме тие огласи кои што домакинства продаваат прасиња, свиња и маторици, тоа е директна можност за зараза и ширење на заболени свиња низ државата. Значи, ситуацијата е повеќе од алерматна. Првично, од економскиот аспект, кој што е многу важен, и минатата година и ова, одговорно тврдам дека сите свинарски фарми работат со загуба. Меѓутоа, тоа е па нешто што ќе кажам дека може би да се надмине, како и секоја работа, секој бизнес има години кога е подобро, има години кога е полошо. Ова со африканската свинска чума е нешто што е катастрофално, значи не дај Боже да се појави. Последиците се 100%-ни и кај нас конкретно во нашата компанија каде што се имаме вертикална интеграција на сите производни процеси, доколку се појави во фармата ќе предизвика домино ефект на останатите дејности како што е производство на сточна храна, производство на житарици, производство на семенски материјали и последиците ќе бидат катастрофални и огромни. Значи, апелирам до институциите најсериозно да ја проценат ситуацијата и во најкратко време да ги активираат сетот на мерки кои што беа во 2019 година донесени. Тие се добри, јас сметам и дека веќе касниме, болеста веќе ја имаме тука, а дивите свиња популацијата се поголема и поголема. И тоа мора подитно да се реагира, да се намали популацијата, зашто тоа ако се расшири на повеќе места од државата, колку и да имаме ние високи биосигурностни мерки, нема начин да се заштитиме долгорочно. Тоа го покажува и фармиве, конкретно во Романија има фарма која што
буквално чистење по ноктите за пред да се влезе во фарма до некои работи, како што кажав пред малце, влегување во операциона сала. Меѓутоа, секаде наоколу има огромни жаришта на свинска чума и повторно се зарази. Тука се веќе останува на тие 1% можна за зараза. Тие вектори се глувци, мачки, кучиња, птици, кај што не постои можност да се заштитиме. Ама вирусот, ако го има секаде наоколу, ќе влезе. Ако ние се заштитиме да не се рашири вирусот, тогаш шансите да влезе се многу, многу помали. Механизацијата е клучна за едно земјоделство, но едукацијата во механизацијата е нешто што навистина треба да го гаиме. Ние поразговаравме со професор Драги Таневски од Факултетот за земјоделски науки и храна, кој што веќе е на заминување пред пензија, и за неговата богата едукација, односно богато творештво на книги кои што ги остава за себе за идните генерации да ја учат механизацијата. Кој е значењето на механизацијата за земјоделството? Ако погледнеме години наназад, да не е механизацијата, да не сме до овој степен на механизација, толку милиарди народ на светот нема да имаме доволно производство на храна. Во едно современо земјоделско производство, некаде можам слободно да кажам дека 50 па и повеќе проценти се трошковите на механизацијата во еден производ во било која култура во самото земјоделско производство. Е сега, значењето на механизацијата, пошто има повеќе сектори, почнувајќи од поледелскиот сектор, тука има најголемо значење, и значењето е, се состои во тоа што прво мора да се изврши една квалитетна обработка на самата почва. Сега постојат специјални комбинирани машини каде што во еден проход се извршуваат сите работни операции, постојат современи машини за да го приберат тој производ, односно самите житни комбајни. Тука кај овие современи житни комбајни е внесена она иновација од сателити, односно GPS системот, односно глобалниот систем, или познато во светот како прецизно земјоделство. Така да во светот сега се оди на едно прецизно земјоделство, каде што со самата механизација и со користењето на овие електронски уреди и примената на сателитите околу земјината топка, се овозможува да имаме заштеда на семе, на друг репроматериал, потоа за време на самата работа немаме загуба на зрното, што е еден од најбитните работи. Ево, можам слободно да кажам дека во досегашните наши испитувања во Република Македонија загубите се движат минимално 5-30, па можам слободно да кажам и до 40%. Период правевте анализи по терен, анализи, кога беа оние старите змаеви комбини? Кога, тогаш беше... Во периодот кога постоја комбинатите во нашата држава. Значи, од испитувањето дури во Иванковци, Велешки одел, имавме загуба на комбајните до 40%. Така да тогаш и во тој период не постоеше заорување на страништето. Значи, после жетвата веднеш доваѓа до поникнување. Како нов насад да има. Да. Како се идва да имало. Најдобро е, ео и каде грешаваат земјоделците, значи, после извршувањето на прибирањето на самата култура, тие го палат самото страниште. Тоа е една од најнеблагодарните работи, бидејќи го уништуваат самата почва. Значи, не треба никако, и е забрането со закон, так, значи, и казниво. И казниво е со закон да се пали страништето, туку веднаш после самиот комбајн да оди плугот и да се врши обработка на самата почва. Тогаш е најмека почвата, најпомали ги мидат и трошоците. Предноста или суштината зошто треба веднаш да се ори е по тоа што, значи, во почвата постои се уште влажност. И сега која ќе биде одсечена од житниот комбајн на одредена висина, тука некаде околу 12 сантиметри, доваѓа до испарување преку стеблото на водата. Ако веднаш не се врши заорување на самото стрниште, ќе испари водата и почвата ќе стане, значи, потврда и потешка за обработка на самите машини, за основна обработка на самата почва. Дека е исклучително значајна механизацијата, покажува и
праксата. Еве, вие веќе сте пред пензија, да. И во вашиот работен век, колку студенти, може би немате на број колку студенти прошле, но еве, колку авторски дела имате како книги напишано, по тоа што гледам дека во секоја насока се учи механизацијата, сваќаме колку е значајна механизацијата. Дури еден агроекономист што ќе работи може би во некој комбинат во канцеларија, мора се да знае и за трактори, за житен комбајн. Па, сегашното образование и наставните планови и програми се сосема различни од пред 10 и 15 години кога вие сте студирале на овој факултет. Значи, сега постојат болонски системи, воведување на нов систем на настава, така да се скратени тие програми, сите предмети што ги изучуваме, сега па конкретно и механизација, само едно семестрален. Значи, сега немаме можност да го изучуваме материјалот од специјалниот дел. Порано беше еден семестар се учеше основната машина, значи моторите и тракторите, а во вториот семестар или третиот, зависи према самата насока, значи беше предвидено да се користи и изучува механизацијата во поледелството, во лозарството, во штарството, сточарството, градинарството, цвекарството, па и на отворен простор, на затворен и така натаму. Така да сега земјоделството е доста развиено, каде што се внесува електроника, компјутеризација. Сега во најново време е толку компјутеризирано и механизирано да самиот агроном седе во една просторија. Дури имаме посебни мобилни трактори кои сами се движат, како што е фирмата Case, John Deere имат направено, Valtra имат направено трактори, каде што се командува со GPS системо, нема возач, нема кабина, значи управувањето е од самиот систем. Или пак, самите инженери, агрономи, кои се задолжени според распоредот во фирмата, кои се малку образовани и со ова новата технологија, значи директно на мониторот во самите комбани се вградени сензори кои што секоја операција, секој принос во секој момент може да го гледа и да го проверува. Тука нема како порано крадење на гориво од самиот комбайн или пак други малверзации кои се праве. Значи, се е тоа компјутеризирано, механизирано и постои еден систем каде што се врши мапирање на самата парцела. Што значи дека мапирањето, кога ќе се изврши само со жетва, доваѓа до снимање на сите податоци и се прави графикон на приносот, и кога ќе дојде друга операција, например сеидба, ѓубрење или заштита на растенијата, во тој случај се вади таа чип карта, се става во тракторот, каде што е програмирана, поврзана со прскалката, ѓубрасторачката и така натаму, и со тоа имаме планско, значи така се работи во Европа. Се гледа нивата кај била по-сува, да, по-оскудна, каде со што, храна. Каде што имало, дури се снимат и плевелите, каде на кој дел од сантиметар квадратен. Значи точно каде што биле плевелите, се фрла поголемо количество на ѓубре, значи селективно према квадратниот метар се мери и затоа се нарекува прецизно земјоделство. Такво земјоделство треба да развиваме односно со нашите кадри, али затоа постат одредени неоправдани причини. Гледам богата ризница на книги зад вас и оставате за идните генерации. Колку до сега имате книги напишано? Мачно ли е толку книги да се напишат? Треба да се има ентузијазам, љубов за волку да се седи да се пишува. Видите, прво би почнал со ова. Значи, за да напишеш еден учебник, дали тоа ќе биде универзитетски, пошто ја пишувам и универзитетски, и учебници за средните земјоделски училишта кои се 10 во нашата држава. Прво, авторот мора да поседува љубов. Да има желба да го напише. Да има стимулација да го напише, да биде мотивиран, не од материјална гледна точка, туку од мотивација да може во текот на пишувањето, создавањето на учебникот, да биде мотивиран, значи со љубов да ја изработи таа материја. Досега, во мојот работен век, со самото прво запослување во 1979 година, после завршувањето или дипломирањето на факултетот за механизација на Универзитетот во Белград, почнав со
пишување на средношколските учебници, бидејќи бев работен во средното земјоделско училиште во Свети Николе. Во тој период немала развиена механизација, тогаш се внесувале првите трактори со метални тркала, немало образование од ова струка, при терминологијата која ја користеле при пишување на самите учебници, користеле некои називи руски, француски, германски. Ајде, германските се, пошто оправдани, бидејќи и самите лектори не може да ги превадат оние стручни зборови, така да може би побило паметно да се напише германски израз. Кога дојдов да работам во средното образование, почнам со прва литература ми беше мотори и трактори. Тоа е за сите земјоделски училишта. Прво пред да почнам да ја пишувам литературата, ги извадив сите оние странски зборови што не одговараа да ги ставиме во материјалот за еден учебник на македонски јазик, пошто ние си имаме како држава свој македонски јазик правописен. Во соработка со лектор од филозофскиот факултет, стручно лице кое го предава тој предмет, заеднички со објаснување како функционира деловите, дојдовме до еден заклучок и најдовме соответни називи и имења, па сите тие беа корпорирани, односно поставени во самиот учебник. И така започна, значи од средношколскиот учебник, потоа кога дојдов во 1988 година на факултет, веќе сум 34 година на факултетот, и ова е последна година од мојот работен век, и досега имам напишано точно 39 учебници, а бидејќи ова година или овој век е пресвртен во развитокот на техниката, односно веќе ото и дизел моторот поради загадувањето на човековата околина, поготово дизел моторите, веќе се исклучуваат и според прописите на Европската Унија од 2035 година дизел моторот и ото моторот нема фабриките да ги произведува, туку се поминува на електрични возил. Така да досега одредени фирми, можам само две фирми да спомнам, тоа е Фенд и Джон Дир. Тоа се број еден за мене трактори во светот. Не можам да кажам да е овој број еден или другиот. И двете, едниот има одредени предности и другиот има, али тие две фирми имат вложено и вложуваат во прво дел на хибридни трактори, а овие двете фирми вложуваат во производство на електрични трактори. Така да во иднина и тие се прилагодуваат, се адаптираат на новото време што доваѓа веќе во иднина. Се бара голема моќност, голема сила од тракторот. Ќе можат електричните во иднина, ќе имаат ли таква способност да го заменат целосно дизел? Да. Нема да биде проблем. Да, нема да има проблем никаков. Е, сега во почеток ова се во фаза на испитување. Овие се прототипови на трактори, како што е Фенд има електричен трактор, а потоа Джон Дир има електричен трактор, али тука, пошто тракторот не е само за движење, тој за него се приклучуваат над 100 приклучни машини, така да мора да има моќ преку приклучно вратило, преку хидроличниот систем. Значи, сето тоа инженерите го пресметале, проучили, испитале, така да за неколку години веќе и во земјоделството започнува стартувањето на електричните, значи, мотори, односно примената на електричната енергија. А ова само да се докажам, ова последниот учебник, последната книга, тоа се за електричните возила. Тоа е веќе завршена, тоа е заедно со мојот син учество, бидејќи тој исто така е во областа малку во по-софистицирано занимање во дизајнот на автомобилите, така е заеднички напишана. Еден добар учебник кој наскоро ќе излезе од печат и тоа е иднината на моторните возила. Значи, тоа ќе се користи понатаму. Како автомобилите, но се уште можам да кажам дека и автомобилите и автомобилската индустрија не е спремна да стартува, бидејќи инфраструктурата недостасува на
во секоја држава. Инфраструктура е фактички полначите на батериите. Уште тоа треба да се реши, а според моите предвидувања во нашата држава, тоа ако го доживееме во 2090-80 година ќе биде добро, али до тогаш не верувам според моите предвидувања како што се ситуациите. За крај на денешната емисија го прашуваме Ангелко Ангелевски во редовната наша соработка, какви беа деновиве, изминативе денови, негативните температури, особено во ноќните часови, и дали постои опасност некаква за земјоделството во овој период од годината, бидејќи сепак знаеме дека сето земјоделство е на некој начин во мирување. Па мислам дека во досегашнава зима имавме најниски температури забележани во изминатиот период, достигна и до минус 20 степени Целзиусови во Беровскиот регион и во Мавровскиот регион, меѓутоа ние повеќе, пошто ги коментираме овие во земјоделските региони, повеќе ни интересира Беровскиот регион и останатите, или Битолскиот регион, например. Меѓутоа, ваквите температури во овој период од годината, мислам дека се во границите на просечните вредности, што значи дека не очекуваме да предизвикаат некакви штети, бидејќи сепак издржливоста на културите во вакви услови на презимување е далеко поголема од она која се постигнаат температурите. Во овој период, например, може би минус 17 степени Целзиусови ке наштете ја виновата лоза, меѓутоа во долж повардарието или во нашиот повеќе лозарски регион, мислам дека такви температури не се постигна. Во Битолскиот дел на Пелагонија имавме снежна покривка, таму беа пониски температурите неко во Овче поле, меѓутоа, бидејќи имавме снежна покривка, на некој начин и снежната покривка ги штити есенските посеви, а тие можат да настрадаат, например, во услови кога имаме многу ниски температури и под минус 18 или минус 20 степени Целзиусови во јазолот на Братење. Бидејќи сепак навлегува малку во едни по ненапредни фази, по ниски фази на развој, мислам дека не се случи и не треба да очекуваат земјоделците, или па не е да не очекуваме штети од измрзнување во овој период. Гледам дел од овоштарите и лозарите почнаа со резидбата, иако нели традиционално некаде после средината на февруари, после Свети Трифун се почнува, но брза да стасаат каде што имаат повеќе за кроење. Дали би требало да почекаат или не се очекуваат некои по-ниски температури уште подрастнични? Не, па тоа е една обемна операција која не се врши за неколку дена и со право започнуваат и пред Свети Трифун да кројат, и мислам дека се онаква во оние моменти до кога му дозволуваат почвените услови во овој момент, бидејќи сепак може да има висока површинска влага во почвата, па да не можат да влезат нормално да се работи. Меѓутоа, доколку почвените услови го дозволуваат тоа, им дозволуваат, слободно можат да ги работат, а сведоци сме и на тоа дека и дури и пред овој период веќе имавме во некои години кога имавме и повисоки температури, имаше моменти кога се отпочнуваше со резидба и на овошките и на виновата лоса. Какво време не очекува следната недела? Следната недела не очекува, барем според прогнозата на синоптичарите, стабилно време со повремена облачност. Една преодна поголема облачност не очекува во вторник, во која барем и настапување на еден влажен бран, нов влажен бран, кој ќе трае кратко само еден ден, би требало да донеси таквиот бран некаде и провејување на снег, особено во северните делови од републиката. Меѓутоа, не со некој голем интензитет или и да се формира некоја снежна покривка, не е со некоја позначителна дебелина. Иначе температурите би требало, минималните утрински температури да бидат во благ пораст за разлика од ова од изминатава седмица, некаде да бидат од минус 3 до минус 6 степени Целзиусови, додека денните температури би требало да се движат во границите од 3 до 11 степени Целзиусови, што значи дека ќе дојде на некој начин како една релаксација на самите култури кои го преживеа овој шок во изминатиот период. Меѓутоа, овие ниски температури во изминатиот период, мислам дека
овој далеку драстично ја намалија, односно ја разладија почвата на 5 сантиметри длабочина. Меѓутоа постепеното затоплување и од овие денови од апсолутните максимуми за овој период кои се постигнати, мислам дека овај полека почнува почвата да се загрева, полека се загрева, но сепак очекуваме да постигнат вредности во текот на наредната седмица овие температури од 2 до 6 степени Целзиусови или во Скопје 4, Прилеп 2, Битола 2, Демиркапија 6, Гевгелија 6, Струмица 6, Штип 4, Берово 2 и Крива Паланка 3 степени Целзиусови. Тука некаде е крајот на денешната емисија, ви благодариме за вниманието со кое не следевте, имајте пријатно неделно попладне и се гледаме само за 7 дена.